Дали тоа ќе биде прекодење во домашни услови или пак носење на детето на работно место, секако може да се договора самите работодавци и ние апелираме во оваа прилика дека мајката мора да дои секаде и мора да дои секаде и секогаш. Загрозување на работното место до една година треба да биде со закон регулирано. Значи со закон регулирано да бидат казнати било какви значи работодавци, вир и тој закон постои дека може мајката да дои до тие две години или не знам до кога сака. Треба да дои до кога сака. А во однос на ова што им прекинуваат работните места, тоа го знаеме. Ете, токму заради тоа, ние треба да, тука да се договорираме проблемот и повторно со работната група да изнесуваме, значи, ке сите работодавци да им следи казна за тоа.